Тоа на М сега е Мајбахот. Почитувани пратеници, ќе ги видите бројките за иселувањето, господине Заев. Да, со вашиот градоначалник од Вељуса, од Ново Село, од Босилово, од Василево, од Струмица, од цела Македонија, сега кога ќе дојде август месец, паралелки кои нема да може да се направат. Па сите ваши совети ќе ги намалуваат бројот на паралелки, за да наставниците не изгубат работа. Заради овој екзодус кој што го предивте на Македонија. Господине Заев, ви пишуваат 250 уметници заради МКЦ, затоа што знаат кој ги носи одлуките. Не ви пишуваат тие заради имагинарни причини. Тие ви пишуваат вас затоа што знаат кој пали и гаси. Пали и гаси тој кој што во еден ден со еден потпис ќе разреши 70 претседатели на општински организации на СДСМ. Тие пишуваат затоа што вие сте и шеф за службите за безбедност, и за реформи во судството, и министер за финансии, и премиер, и така натаму, и така натаму. Затоа ви пишуваат. А Петар Атанасов сватил колку е сати и си рекол: „Фала, пријатно, јас си одам од тука.“ Затоа што човекот едноставно има интегритет и сака да се повлече од сето ова. Имате Самка Ибраимовски, реплика. Луѓе како Петар Атанасов. Уште многу. За жал или за среќа.